Уште на почетокот покажува дека не е политичар. А јас сериозен бев кога зборувам дека на Македонија и треба политичар. И сега и таа и ние ќе си се носиме со нејзиното непознавање на одредени работи и второ ќе се носиме со нејзините гафови. И дадовме плебисцитарно 560.000 гласови. Замислете, по моето ставање на црна листа од Соединетите Американски Држави и јас да добиев 560.000 гласови. Замислете каков испит ќе положеше македонскиот народ. Замислете што ќе покажавме пред целиот свет. Таа вест ќе ги пројдеше сите агенции низ светот дека претседателскиот кандидат дента кој ги предал потписите бил ставен на црна листа, а народот застанал плебисцитарно зад него. Е, тогаш ќе покажевме дека сме сериозна нација. И тогаш за сите овакви битки што ги кажуваме со овие лажомани што викаат: "Абе, не рековме така, ај сега да бидеме сериозни" и така натаму и така натаму, тогаш ќе има претседател кој што имаше обврска да застане машки за тоа што го бараат граѓаните.